Неодговорно и несоодветно распоредување на персоналот прати во изолација вработени во две одделенија од Клиничката болница во Штип, обвини денеска на прес ВМРО-ДПМНЕ. Поради неефикасен распоред на вработените и несоодветни протоколи од страна на менаџментот на болницата, медицински персонал од кардиологија и физикална се во изолација. Неодговорноста на директорот и неговите блиски соработници резултира со ширење на пандемијата токму онаму каде што треба и да сме најсигурни. Клиничката болница во Штип, наместо да се грижи за здравјето на пациентите и на вработените, покажува знаци за жариште на опасната болест. Досега повикувавме на одговорност за криминалните тендери, нефункционалните апарати, неразјаснетата смрт на пациентите и неажурноста на раководниот тим на болницата. Меѓутоа, свесно загрозување на здравјето на пациентите и на вработените од кардиологија и физикална, не само што бара оставка, туку бара и кривична одговорност. Обвинувањата на ВМРО дека раководството на болницата е виновник што има случаи на ковид-19 и изолирани вработени од одделите за кардиологија и физикална медицина е во најмала рака подло и ниско, возврати директорот на болницата Ален Ѓоргиев. Секаде здравствените работници се со зголемен ризик за инфекција, затоа што и тие се луѓе, имаат и работни обврски и приватен живот и апсолутно е неважно од каде може да се заразат, иако ги почитуваат мерките за заштита. Можевте во вашиот апсолутно непотребен и дегутантен прес да одвоите барем две реченици со кои ќе им посакавте на сите болни здравствени работници побрзо оздравување, но тоа не се случи, а искрено и не очекувавме. Стои во реакцијата.